Средното општинско училиште „Гошо Викентиев“ активно работи на проекти за изработка на посовремени уреди кои ќе бидат од корист како на учениците, така и на вработените во училиште. Машинската и електроструката во соработка со учениците изработи автоматска лента која работи на современ начин, а која ќе им биде од корист на сите ученици. Ко училиште презедовме еден проект, активност со набавени одредени делови да направиме еден посовремен уред. Во случајот кај нас едно наставно помагало, се работи за автоматска лента со употреба на повеќе пневматски елементи, со употреба на сензори, на ПЛЦ контролери, со употреба на програма од компјутер, значи сето тоа самото да функционира. Имавте можност дел од тоа да видите како функционира. Значи, со повеќе нова технологија да ги запознаеме учениците. Истото е направено така да се видливо, значи овие што се жици намерно се оставени, сите оние пневматски елементи кои се, за да можат да се гледат учениците, да можат да ги монтират и прават. За карактеристиките на овој уред еве што ни изјави менторот Гордан Анастасов, професор во електроструката во ова училиште. Се работи тука за производствена лента или, да речеме, за селектирање на елементи кои што содржат во себе метал и оние елементи кои што немаат метал во себе и да се рачунаат како исправни, да речеме, или да се пуштат понатаму во производството. Од што ни се состои оваа лента? За да ја изработиме да биде целосно автоматизирана, ние имаме употребено еден ПЛЦ уред, кој што го имаме програмирано во ЛД микропрограмата, која што претходно ја снимивте. Потоа, од електронски и машински елементи кои што имаме искористено во неа, имаме искористено три пневматски цилиндри, кои што даваат, на нив и даваат сигнали во кој правец да се движат со помош на соленоиди. Потоа имаме еден индуктивен сензор кој што ни служи за селекција на отпадот кој што содржи или елементите во себе кои што содржат метал, да ги селектира, да ги става во делот каде што се неисправни, да кажеме, или елементи кои што имаат метал, и потоа еден тач сензор кој што ни служи за подигање на пневматскиот цилиндар или пуштање во понатамошно производство на исправните елементи или на елементите кои што се без метали. Со ово учениците кои посетуваат настава во ово средно училиште се усовршуваат и во практичниот дел, не само во теоретскиот.